Раст на цените, пад на платите. Беспарицата ја намали продажбата и на пазарите. Во екот на сезоната на подготовка на зимници, наместо по десетици килограми, зеленчукот се купува со килограм два. Не заради високите цени, мали се платите, е вообичаениот одговор на тетовци. Животот нормал, не тражиме ние нешто лукс, не смо ние лукс. Лукс не сме. Е, тоа треба малку влада да биде како валја за народ. Не сал да станемо, да гласаме, на крај ништо не се. Добро, сега зимам 110 евра. Пензичка. Крпимо. Крпаница правиме. Што да ти кажам, ја тоа ништо не можам да ти речам. Многу е лошо. Е, не може, не може, готово, завршено. Ќе умрем уште еден месец, ајде. Тешко е живот да живиш овде, со ова плата. Ма многу, тоа, многу се скапи со артиклите и не, баш не ни стигаат. Иако ја земам околу 200 евра, ама не ни стига. Многу е скупо. А сега со струјата што ни направија, како ќе живееме ние? Ми се плаче. Деца без работа. Според статистичарите, трошоците на живот во август годинава во однос на претходниот месец се зголемени за 1,5%. Во однос пак на истиот месец лани, производите се со цена во просек повисока за 3,7%. Ова е резултат на зголемените цени на зеленчукот, мастите, месото, преработките од риба и млечни производи, но и на електричната енергија, огревот, нафтените деривати, лековите. Во август единствено поевтини биле јајцата и рибата.